Во текот на вчерашниот ден беше организирана акција за чистење на коритото на реката Пена и на местноста Бањиче во Тетово. Оваа акција беше спроведена од страна на Македонско-хрватското друштво, заедно со еколошко-нуркачкиот клуб Пена, а при тоа беше собрана поголема количина на отпад. Ваква акција денес се одржа и на Матка. Па, вчера во реката Пена бевме околу 15 луѓе од нуркачкиот клуб, каде што беа и од Хрватски форум не поддржаја. Па, собравме преку 35 вреќи ѓубре. Изненадивме колку многу ѓубре има таму. Се надевам дека беше доста успешно и на наредниот пат кога би имале други вакви еколошки акции, ќе ни се приклучат и други друштва. Оваа прилика ја користам да се заблагодарим на Цивика што ни овозможи оваа година да имаме четири еколошки акции. Па, првата денеска ни беше во езерото Матка, каде што денеска бевме на нуркање, извадивме некои пластики и други останати ѓубриња. Наредната месец идеме во Дранско езеро, да очистиме, подоцна идеме во Велешко езеро и на крај идеме Мавровско езеро. Ова се акции каде што ги поддржува Цивика, но секако ние нема да застанеме само тука. Имаме и други акции што ги предвидуваме во нашиот календар. Се надеваме дека ќе го поттикнеме населението да не фрлат ѓубре и се надеваме дека државата ќе ги казнува оние кои фрлат штетни материи во реките и водите. Во текот на вчерашниот ден била одржана и панел дискусија по повод Светскиот ден на водата. Инаку, еколошко-нуркачкиот клуб Пена во состав на Македонско-хрватското друштво постои од 2016 година, а досега има реализирано голем број на активности.